Неколку стотини демонстранти вечерва се собраа пред полициската станица Пролет на протест во знак за поддршка за приведениот демонстрант. Станува збор за возачот на комбе кој е дел од Шарената револуција. Киевски, не ме интересирате, бе. Ама не ти ја земаат пријавата. Стефан Богоев, пратеник од СДСМ, кој лично сведочил како бил приведен демонстрантот, вели дека полицијата го привела без никаков налог. Јас се најдов исто така на лице место таму. Воопшто не му беше покажан никаков налог. Немаше никакво објаснување зошто е приведен човекот, тоест повикан на разговор во полиција. Прво беше држан буквално на сред улица, пошто беше повикан тука во полициска станица заедно со автомобилот на Шарената револуција, кој се движи стандардно веќе неколку недели напред на протестите. Сѐ уште немам информација што се случува, можеби повеќе од 2 часа сме овде пред полициската станица. Граѓаните се собраа, меѓутоа уште немаме никаква информација што се случува внатре. Демонстрантите символично во дворот на полициската станица оставија пријави за високите функционери од ВМРО-ДПМНЕ за кривични дела кои произлегуваат од прислушуваните разговори. Држава полициска! Држава полициска! На службена должност и функција за партиски цели со прикривање на убиство на Мартин Нешковски, убиен за време на прославата на ВМРО-ДПМНЕ на ден 6.6.2011 на градскиот плоштад во Скопје. Согласно објавените аудиозаписи во 2015 година, постојат индикации дека ова дело навистина се случило. Го пријавувам. Така е! Така е! Врз основа на член 394 од Кривичниот законник на Република Македонија, ние, граѓаните на Република Македонија, поднесуваме барање до Основното јавно обвинителство за отпочнување истражна постапка против лицата Горан Груевски, Гордана Јанкуловска, Саша Мијалков и Никола Груевски. Сметаме дека сите законски претпоставки се исполнети за поведување на дејствијата сторени од посочените под овој член. Како докази ги приложуваме прислушкуваните разговори. Предлагаме судот да изреже пресуда, фасадите на домовите на осомничените да бидат обоени во боите на Шарената револуција. Така е, така е, така е, браво! Демонстрантите на полицијата и порачаа дека не може сите демонстранти да ги уапси.